кој треба да прави избалување на забита, на забита колку е безбедно, ќе ни кажа доктор Нина Митева, ортодонт. Добро утро до вас. Добро утро и до гледачите. И позади камерите зборувавме дека веќе стана тренд избалувањето на забита, но дали треба да се избалуваат, кој треба да избелува заби, колку е безбедно сето тоа, ќе ни кажете вие. Ајде да слушнаме. Тоа е вистина дека социјалните мрежи наметнаа една потреба за блескава насмевка и ние секојдневно во нашата ординација добиваме, нели, барање од нашите пациенти да имаат се поубави, посјајни и побели заби, што се разбира дека е и наша цел, нели, тоа да го да им го овозможиме на нашите пациенти, но пред се ние сме доста конзервативни во однос на пристапот кога станува збор за избелување заби. Зошто? Затоа што најважно ние безбедноста на здравјето на забите. Така да, да кажам, процентуално од 10 пациенти кои што ќе побараат избелување, може би само двајца или тројца се спремни за веднаш да се пристапи кон избелување и се безбедни за таа процедура. Зошто? Затоа што кај голем број од пациентите треба да предходат друг тип на третман, иот типот на чистење на забите, кои што имаат доста наталожено забен камен. И кога само ќе го исчистиме забниот камен и ќе ги исполираме забите, тие веќе ја добиваат својата природна насмевка и се среќни и задоволни со тоа што го добиле. Но доколку забите имаат една дисколорација како резултат на прекумерна употреба на кафе, на цигари и така, со текот жолтуваат забите, жолтени, така, тогаш постојат неколку системи користиме за избелување врз база на, ќе кажам, прегледот кој што сме го направиле. И правиме евалуација од дебелината на емајлот, од типот, од структурата на забот. Токму затоа многу е важно под надзор на стручно лице да се прави тој тип на избелување, бидејќи се повеќе достапни се за пациентите избелувачи на пазарот од секакви производители, кои што не велам дека не се добри, но кога би биле во консултација со докторот, тоа е најдобрата комбинација затоа што ќе превенираме понатаму последици од типот на осетливост, болки, затоа што некогаш знаат пациентите, еве еден пример да дадам, домашно избелување сами да направат и да дојдат со екстремно големи болки на забите и осетливост. Зошто е тоа така? Тие нанеле избелувач на веќе расипани заби кои што имаат, значи, отвор, контакт со нервот има и навлегол избелувачот внатре во структурата на забот и направиле дополнително некоја друга, друг тип на проблематика која што може да ја избегнеме доколку го тераме протоколот чекор по чекор. Така. Тоа значи да не експериментираме кога е избелувањето на заби во прашање и да си дојдеме на стоматолог, па тука самиот тој да процени дали треба или не треба да се избелуваат забите. Предходно рековте, предстои чистење, па потоа избелување. Најпрвен поправка мора да се пломбираат сите заби. Не може на расипан заб кој што е отворен да се нанесува било каков агенс. Токму затоа ние им стоиме на располагање на пациентите и за совети и за консултација никогаш се случува и да ги предомислиме од самата постапка, а некогаш се случува и да им предложиме кога се изработува, например, порцелански мост и сега природните заби се со таква конзистенција и боја која што можеме и гледаме дека со нашето искуство можеме да ја подобриме бојата, им предлагаме пред да се изработи протезската изработка, прво да се избелат забите, да дојдеме до една убава нијанса и потоа да се изработи и да добија целина на смевката. Така да можностите се големи и важно е само многу совесно да се пристапи кон оваа процедура. Така. Можеме ли сами да ги одржуваме забите чисти, бели, сјајни, без да мора да употребуваме избелувач, односно избелување на забите? Апсолутно, тоа е и нашето мото и токму затоа и сме големи промотори на оралното здравје, неодамна помина и светскиот ден на орално здравје, кој што гласно апелираме до пациентите да ги четкаат забите секој ден, да ги чистат со конец, значи правилното чистење наутро, навечер и покрај четкањето со четка, со паста и со конец, кој што нема да дозволи да заостане храната помеѓу забите и да настане дисколорација, односно пребојување на површината на забите.
Апсолутно дека е возможно. Сега постојат и нови револуционерни и четки и пасти за заби. Постојат четки кои што самите прават избелување на површината на заби, така да можностите се големи. Е, сега се поставува прашањето каква да биде четката со меки, со тврди влакна за или поубаво да се исчистат забите и на колку време се минува четка. Четката е важно да биде со меки влакна. На 2 до 3 месеци се менува четката за заби, односно главичката ако е на пример од овие електричните четки или сега најновите ионизирачки четки кои што имаат и само избелувачки ефект. Значи важно е да се промени главичката на 2 до 3 месеци. Инаку многу е важно четката помеѓу четкањето на забите да се остави на сува проветрена просторија, значи да не се става во капаче и да се затвори за да не се размножуваат бактериите под капачето. Тоа е добар совет, ето да. За оние кои што не знаат да го практикуваат, за да не се развиат, како што кажам, тие вија бактериите. Совет апел до сите возрасни, па и до децата, оние кои што не следат, но и до родителите кои што треба да ги носат редовно на стоматолог децата, а рековте дека деца пак не смеат да прават избелување на заби, се уште са мали, ова важи исклучиво за возрастните. До 18 години апсолутно не препорачуваме избелување на заби, иако сме имале големи нели побарувања од страна на пациентите кои ќе заврши растот и развојот. Генерално после 18-та година пристапуваме кон таа процедура доколку е секако основана. Така. Благодарам уште еднаш за одвоеното време. Да се гледаме, за убави работи. Ви благодарам и вас на посетата.